Благодарам. Не сум задоволен од одговорот, затоа што, господин Заев, бројките ве демантираат. Значи, внимавајте, оно што ви го реков пред малце, за падот од фрапантни, најголеми до сега, како никогаш во историјата во првите 3 квартали, кумулативно за оваа 2019 година, од 9% е во однос на најлошата демографска година мината, ваша, под СДСМ и Заев, 2018 година, кога имавте 27.300 родени деца. Значи, од најлошата 2018 година, најлошата како има бројки и демографија во Македонија, оваа година е уште 10% полоша. Тоа е таа историска одговорност која што имате и вие, и вашата влада, и вашите министри. Затоа што на вашите министри 10 пати су им повторили едните исти работи, дали на комисија, дали на пленарна седница, а тие одговараат со ароганција. Една ужасна ароганција, која што вашите пратеници исто така ги гледаат колку се арогантни. Конкретно зборувам за Комисијата за труд и социјална политика. Сега, господине Заев, ќе ви прочитам неколку бројки. Ние имаме рецесија на наталитетот и на демографијата, Скопје, не само по малите општини. Погледнете 2016-17 година, значи ние сме имале 2016 17.400 деца во првите 3 квартали во Скопје, сега, на ниво на Македонија 17.400, сега сме на 14.600. На ниво на Скопје 2016 5.300, сега сме на 4.600 во Скопје. Велес, погледнете во Велес што ни се случува. Од 2016 година од 413 на 316, 25% е пад. Тоа е фрапантен пад. Можеме да одиме град по град. Погледнете го Прилеп. Прилеп паѓа од 550 на 450. Фрапантни падови. А нас Мила Царовска на Комисија за труд и социјална политика ни вели, ако некој има плата 15.000 денари, дека не треба да има надомест за трето дете во тек на 10 години. И осакати демографијата во Македонија. 4.000 деца ни недостасуваат во број на родени. Вие, господине Заев, да, спомнавте во нашите години кога имало 23-24.000 родени. Сега е тоа мисловна именка, сега оваа година ќе дојде повторно и четвртиот квартал, јас ви велам ќе паднеме на 19.500. Знаете колку паралелки се тоа? Тоа се 200 паралелки. 200 паралелки во една година. Знаете ли што е 200 паралелки? Човек да треба да ги помине по 10 метра, тоа се 2 километра празни паралелки. Многу се лоши бројките. Немам зборови уште, многу сакам да зборувам. Неколку пати предложив на министерката, ајде, ќе закажеме јавна расправа, дали за затворени врати, дали за отворени врати. 1, 2, 3, 4 часа. Една минута не нашла во овие 3 години. Една минута за оваа. Благодарам.